Пријатели, добар ден и добре дојдовте во уште една рубрика Прашање и одговори со Јосиф. Ќе одговориме на пет прашања денеска, кои што најголем дел се поставени на Инстаграм. Некаде 11 прашања добив изминатите 7 дена. Пет од нив ги издвоив затоа што сметам дека треба да ги видите и слушнете и да ги дознаете одговорите и да добиете вредност, и секако и понатаму ве охрабрувам и ви заблагодарувам за интеракцијата. Ова е местото на кое што може да ја правиме таа интеракција и да ги поставувате вашите прашања. Тука се и социјалните мрежи, тука се и телефоните на телевизија Телма. Ни доаѓа од Павел со долна црта Божиновски 6, кој што прашува дали ако престанам да користам креатин, ќе ми падне физичката форма и спремност. Павел, физичката форма и спремност не паѓа од исфрлување на одреден суплемент во исхраната. Физичката форма паѓа од прекинување на твојот континуитет на вежбање и од прекинување на континуитетот на добра исхрана. Тоа што ќе исфрлиш можеби одреден суплемент, во случајов креатинот, можеби само ќе ти повлијае да се забави процесот, но дефинитивно нема да паднеш како што ти се плашиш, така да доколку твојот избор е да го одмориш креатинот како суплемент, океј, тоа е твој избор, но немој да се плашиш дека ќе се случи некој спектакуларен, не знам, спектакуларно уназадување на твојата физичка спремност.